Добар ден, јас ви доаѓам од внатрешноста на Македонија, од Битола, натурализирана скопјанка до пред извесен период, сега повторно во родниот крај. Работам како менаџер на бизнис инкубаторот во Битола веќе петта година. Моментално сум на докторски студии од Темпус програмата за претприемништво и менаџмент на малите и средни компании. И да ви кажам искрено, ве разбирам и вие во институциите и вие во фирмите. Јас сум некаде измеѓу. И кај едните и кај другите. И сега да не должам многу, вака јас си запишав, она што го спомна господинот Ласку, како да креираме партнерства и да работиме на успешен начин. Значи, тоа е моето очекување. Да имаме синергија на идеи и искуства и таа стратегија која ќе произлези од ова да е еден динамичен, реален документ, едноставна, јасна, разбирлива и кратка, ве молам, за да можат сите да не разберат. Зборуваме за пошироката јавност. И сега ќе завршам само со една анегдота грчка. Филозофот го прашал ученикот дали една капка прави дожд, дали две. Стигнале до 678-то прашање и ученикот рекол: „Да, 678-та капка прави дожд.“ „А,“ рекол филозофот, „значи таа една капка ќе направи дожд.“ Се надевам дека сите ние тука ќе направиме еден дожд, кај што ќе посееме добра почва за нашите претприемачи. Благодарам.